Здруженијата од културата и издавачките куќи на град Тетово реагираа за буџетот доделен на албанците од министерката за култура Стефоска, кого го нарекуваа дискриминирачки. Според нив, со овој буџет вратена е антиалбанската агенда од 90-тите години во културата. Чеверија Република со Македонија се вериот. Урѓентишта втој на прѓерси и министре на актуалите културас Ирена Стефоска дhe та шкаркој нга кјо детур. Урѓентишт të тërхичет програми сиелур антишчиптар. Të формоен комисионе të реја ме првајцуес të дей një шчиптар në та dhe të ришкјртоен të гjitha проектет një нга një. Според нив, албанските здруженија се оштетени со 1.600.000 евра и бараат одговорност од представниците албанци во владата. Кркојм га паля шчиптаре në пуштет, që të бъйде тюрën e vet për të cilën është aty, të në mbështes dhe të reagojnë dhe i diskriminimi që në bëhet në vazhdimësi dhe të në mbrojnë nga pasojat e mundshme nga kjo dalje publike e jona. Por evitimin e diskriminimit të shqiptarve, pse jo, edhe të etnive tjera, kërkojmë të formohet sektori veçant në kuadrë të Ministrisë e Kulturës me buxhet vetanak për afirmimin dhe mbështetjen e kulturës shqiptare të udhëhequr nga shqiptarë. Инаку заменик министерот за култура Седат Сулеймани и државниот секретар во ова министерство не се согласуваат со буџетот издвоен за албанците, но рекоа дека министерката за култура оваа поделба на буџетот ја направила на своја рака.